Колеги, ве молам да бидеме објективни и да не бидете лицемерни. Кога некој ќе навредува, тогаш искритикувајте го, иако е од вашата страна. А не само кога боли. Кога зборовите се упатени од спротивната страна. Е, па ако важи за сите, кажете му на вашиот министер дека овој Петре овде со високо образование не треба да го учи да чита. Е, тоа да му го кажете. Само да ви кажам дека мерките кои се спроведуваат, се спроведуваа политикански. Јас немам замерки за лекарот Филипче. Имам за политичарот, за министерот Филипче. Тогаш, кога му одговараше на Зоран Заев, на вашиот лидер, да ни покажува некоја нова нормалност, тогаш мерките ги олабавувавме. А секогаш кога му одговара на Социјалдемократскиот сојуз и на Зоран Заев, граѓаните да се затворат, тогаш бараме построги мерки, тогаш бараме рестриктивни мерки. Јас зборувам за политиканството што го водите. И треба еднаш за секогаш да се прекини со политизирање на оваа ситуација. Да се прекини со политиканство водење на оваа корона криза. А тоа го прави Комисијата за заразни болести, тоа го прави министерот Венко Филипче. Затоа ние кажуваме дека овие политики се неуспешни. Вашата политика на справување со корона кризата во Република Македонија, факт е, не даде резултат. Резултатите се катастрофални и за тоа треба да се понеси одговорност. Кој, ако не министерот? Ви благодарам. Има збор пратеникот Александар Велјановски.